negod paga popovata. On mi šteza mira se uspivame na lavana se. Со промоција на новиот албум и концертот на групата Баклава на платото на Офицерскиот дом започна 17-тото издание на Балканскиот етнофюжн фестивал Локумфест музика и традиција. Скопје со љубов е насловот на петтиот албум на групата. Бендот го продолжува своето музичко патување, а овој пат раскажуваат приказни за Скопје, не само за незините населби Мала и други топоними, туку и за менталитетот и љубовта на граѓаните. Елена Христова е автор на целиот албум, продуцент, композитор, аранжер, како и на текстот. Други учесници во проектот се Владимир Стојчевски, Тимко Чичаковски, Дејан Теодосиевски и Петер Христов. Фестивалот Локумфест досега се одржуваше во старата битолска чаршија, а од оваа година за прв пат во Офицерскиот дом. Да, ние освен Офицерскиот дом, предходно ја користевме Завод и музеј Платото во Завод и музеј, постем тоа Хераклеја Линкестис, а Стара чаршија секоја година задолжително Офицерскиот дом, затоа што ние всушност тематски сме врзани за стара, за Конзулска Битола, за онај мит на амалгам на културите кој го имало во тоа време, крајот на 19-ти, почетокот на 20-ти век. За нас е музиката нешто што спојува, нешто разединува, затоа што препознавме дека во македонската музика имате многу примеси на ладино музика, на музика која се слуша и во Турција, и во тогашна Персија, се слуша и во балканските други земји, и некако едни со други се препознаваме и тоа ние нешто заедничко. А Локумот и кафето како синонимна средба помеѓу луѓето, помеѓу културите, едноставно сите битолчани сме емотивно врзани за тој период. Богата програма и оваа година. Да, ние традиционално се држиме до автори од Македонија кои имат нови албуми, ги промовираме истите кои се поврзани со традиционалната македонска музика или имат стилизиран некој стил. Баклава ова година има нов албум, тоа беше причина да ги поканеме да го промовират својот албум. Меѓутоа имаме пријатели од Солун и од Атина, Александар Оркестр, кои се многу познати, традиционална музика, свират балканска музика и според она што го имат како квалитет, заслужија да се најдат овдека. Имаме Ладино, Елиас Ладино ансамбл, тоа се еден квартет од Њујорк, кои чи предци се од Битола, сефардски евреи. И после тоа во Хотел Театар ќе имаме Ладино вечер, ќе се дружиме. Државниот архив има една прекрасна изложба на фотографии на Ладино ансамбли од Битола и веселби на еврејската заедница тогашта во Битола. Послем тоа имаме фантастичен концерт на познатиот Васко Тонасовска Словенија, кој промовира албумот, балканскиот албум Мелем, и како специален гост му е Добрила Грашевска. Последната вечер е посветена и на ромската култура во старата битолска чаршија на пешачката зона во четврток. Вевки Амедов со Јужни звезди, тоа е еден познат ансамбл кој ќе изведува и традиционална чалгија, и турка чалгија, и ромска музика. И звездите на вечерта дефинитивно се и Пекиолу или Патот на свилата, тоа е еден турско-дански бенд кој, како што критичарите велат, изведува анатолиски фанк, кој е многу провокативен, интересен и во секој случај ќе ве разигра. Програмата после Локумфест продолжи со музиката која доаѓа од соседна Грција и настапот на Локсандра ансамблот. Ти се оваа година за прв пат на Локумфест има и ов програма, па така првата вечер во Винопар Буре на Магнолија. Истата беше со Баклава и гостите од Грција. Покрај пешачката улица крај Драгород, посетителите ќе имаат можност да погледнат ракотворби, да се засладат со локуми, турско кафе, добра храна и радост. Традиционално на сите три фестивалски вечери ќе биде присутно Сдруженијето за уметнички ракотворби, Македонски ракотворби, ќе има крушевски и битолски локум и презентации на рачни здрав
преработени производи и секако кафе. Денес програмата продолжува со нашите битолчани од Њујорк, односно Елиас Ладино ансамблот, а соработката со Државниот архив ни носи прекрасна изложба на фотографии од музичкиот живот на битолските евреи. Втората вечер се затвора со познатиот македонско-словенечки мајстор на саксофон Васко Атанасовски и промоција на неговиот албум на балканска музика «Мелем» со пејачката Добрила Грашевска.